На 14 март во Централни вести гледавме прилог за Светскиот ден на бројот Пи и значењето на математиката за успешноста во животот. Значајна вест за да разбереме. Без математика нема успех и нема успешни луѓе. Сите успешни биле математичари, така велат и професорите по математика. Над 200 ученици од Македонија кои постигнале високи резултати на државните и Кенгур натпревари, успеале да станат дел од светските гигантски корпорации. Тестот кој го полагаат средношколците пак на државната матура е сумарно испитување на постигнатото знаење. Разбравме. Математиката е многу важна. Ама всушност сакавте да ни кажете нешто друго. Да престанеме со протестите за задолжителна математика на матура. Светскиот ден на бројот Пи беше само употребен. А сега го чекаме 10 декември, Меѓународниот ден на правата и слободите, со прилог во вести за значењето на универзалните права и слободи и изјава за слободата на избор, за да бидеме еднакви.